3 години на врвот. ohridnews.com. Информирај се. Со надпреварите во ЕИДЕ групата комплетиран беше првиот круг на надпреварите од турнирот во Мал Футбол Охрид 2010. До првите бодови во Д групата стигна екипата на фаворит, која со пресврт го победи Кафе Бар Рион. Рион, благодарение на головите на Блажевски на 5 минути пред крајот и Мартиновски во последните 2 минути стигнаа до 2-0 преднос. Недоразбирањето во финишот на полувремето кој искористи Ристески, кој намали на 2-1 резултат со кој се замина на одмор. На средината на вториот дел Филев со глава го најави пресвртот, додека на 10-тина минути пред крајот го комплетираше Христовски. Преворот беше одигран максимално, значи жестоко, вака да се изразиме жаргонски спортски. Имавме пресврт, значи почнавме да губиме со 2-0. Нормално, и среќата нормално, и ургарността се покажа дека може да се постигне еден таков пресврт нормално. Како прецена тимска игра, ние возможно тоа да го постигнеме. Секако на овој турнир се пријавени, би рекол, најдобрите играчи од Охрид, нормално распоредени во различни групи. Често е да се учествува на еден ваков турнир. Нема фаворит, нема аутсайдер, тоа треба да се истакне како прво. Е сега, секако, пошто групите се ограничени по три екипи, така да нормално победата возможува да се оди порапред, но треба да се изигра до крај, значи ти екипата на Бекче нормално тука е еден од фаворитите според мене, така да и последната утакмица против нив треба да дајме максимум. Во второто коло од оваа Д група утре играат Бекче и фаворит. Единствениот натпревар без голови во првиот круг на турнирот го одигра екипите на Джале Турси и Старци Алпласт. По 0-0 во првиот меч, ремито ги остава во игра и двете екипи за пласман во елиминацијската фаза. Нерешено, по-добро да изиграме нерешено, него да загубиме, па се надеваме во другиот натпревар дека ќе победиме и да избориме прво место во групите. Поче во групава наша се три екипи, денеска не беше најважно да не изгубиме, да не примеме гол. Се државме, успеавме во тоа. Имавме некоја шанса, момците беа добри. Сега се надевам наредно дека ќе решите утакмица измеѓу Пештан и Враништ. Ние играме последната. Со малце среќа треба поминеме дајде. Во второто коло од оваа група, Враништа ќе игра против Джале Турс. Во А групата синоќа се одигра второто коло. Чиста 5-0 победа за бранителот на трофеот Скопско над Маленски Совет Охрид, кој го претрпе вториот пораз на турнирот. Одлично се држеше екипата на Масао, се до финишот на првиот дел кога Горчевски го скрши отпорот. Неколку минути подоцна Мурџовски не реализираше пенал, а до крајот на првиот дел Тасески зголеми на 2-0. Вториот дел комплетно им припадна на Скопско. Играчот на надпреварот Мурџовски со хетрик се изваде за промашениот пенал во првиот дел. Ние подобри бевме во текот на целиот надпревар, заслужено победивме и така се. До крајот мислам дека меѓу најдобрите ќе влеземе. А добро, ние сепак ќе пробаваме да бидеме први во групата нормално. Така да чај мене победа на тој надпревар. Без победник 1-1 заврши дерби през сметката во А групата помеѓу екипите на Спарадајс и Ликвид. Марковски во првиот дел го довере лидерот на табелата во преднос, додека резултатот на семафорот го изедначи Миминовски на 5 минути пред последниот судиски свиреш. Во оваа група по одиграните две кола, Спарадајс и Скопско имаат по 4 бода на врво на табелата, Ликвид е трет со 2, додека Ланинскиот Совет на Охрид е без бодови. Во последното одлучувачко коло за пласман во понатамошната фаза, Скопско ќе игра против Спарадајс, додека МСО ќе игра против екипата на Ликвид. Денес на програмата се надпреварите во второто коло во Б и В групата. Во Б групата Виспој од 19 часот го пречекува премиер, додека во 20 часот Десарет ќе игра против Лјарница. Во второто коло во В групата од 21 часот Еспана ќе игра против Телеком, додека во 22 часот Златен паркет ќе игра против Имобиларе. Три години на врвот. OhridNews.com. Информирај се!